Почитувани пријатели на македонската историја, денес темата за која ќе зборувам е кој го формира ВМРО-ДПМНЕ. Сметам дека 36 години се доволно време за оваа тема да ја третираме како историска. Треба да одговориме на некои шпекулации и конечно да го дадам својата анализа на сите тие настани, од едноставна причина што фалсификаторите и манипулаторите на таа тема се намножуваат се повеќе и повеќе, се секој ден се повеќе и повеќе, а ние знаеме дека фалсификатот на македонската историја веќе станува дел од ДНК-то на македонските историографи и, нели, делумно политичари. Па затоа сметам дека еве е време да дадам една целосна своја анализа и одговор на прашањето кој го формира ВМРО-ДПМНЕ, и покрај тоа што во одредени сегвенции сум давал неколку пати објаснувања на таа тема во разни интервјуа. Кои се тезите на кои сакам да одговорам? Првата теза е дали ВМРО-ДПМНЕ го формира УДБА. Морам да ја кажам дека прв пат таа теза имам чуено од бугарскиот историчар Божидар Димитров, изгледа на него нешто не му се допаѓаше толку многу во начинот на кој функционираше ВМРО-ДПМНЕ, за да после некои негови тука пиони од така наречените македонски бугарофили ја продлабочуваа таа теза. Еден од нив, Митко Џокерот, дури и некоја книга напише на таа тема. Нормално, сето тоа се луѓе кои го преспаа периодот на раните 90-ти години и бараа оправдување зошто не учествувале во тие важни историски настани за Македонија. Втората групација е со сличен интерес, меѓутоа се работи овој пат за така наречени македонски националисти, големи, нели, македонски националисти, кои исто така и покрај тоа годините што им го дозволуваа тоа, го преспаа истиот тој период, не бекнаа ништо за самостојна и независна Македонија. И одеднаш се разбудија како големи Македонци, ама им требаше алиби зошто не учествувале во раната фаза на битката за самостојна Македонија, па и тие се приклучија кон таа теза, тие знаеле дека ВМРО-ДПМНЕ е формирано од УДБА и затоа еве така решиле да си останат по страна да ги чекаат процесите, некој друг да им ги заврши. Значи, тоа е првото обвинување, дали ВМРО-ДПМНЕ е формирано од УДБА. Втората теза на која сакам да одговорам е кој е основачот на ВМРО-ДПМНЕ, и тука, нели, најчесто морам да кажам дека немам проблем со левицата. И за првата тема немам проблем со македонската левица. Меѓутоа, овде посебно пак немам проблем, затоа што никој од македонската левица не ми оспорува мојата улога на формирање на ВМРО-ДПМНЕ. Тука главното оспорување почна од времето на Никола Груевски, за да денеска се продлабочува, се проширува и тука, нели, како главен кандидат за таа улога се поставува личноста на Драган Богдановски. Покрај него како формирач, тука има и еден куп само повикани основачи на ВМРО-ДПМНЕ. Ја можам да набројам барем 12-13 луѓе кои во минатите 7-8 години од времето на Никола Груевски се пријавуваа на местото кандидати за основачи на ВМРО-ДПМНЕ, што е многу интересно, некои од нив, да речеме, учествувале на основачкото собрание во публиката, друг од нив, не знам, тука се моткал негде еден ден или два дена, па после го снемало со години. А некои што се па интересни, па не ни биле во првите 3 години во основањето на ВМРО, а и тие, да речеме, се нарекуваат некакви основачи на ВМРО-ДПМНЕ. Тука карактеристичен е, да речеме, покојниот Бранко Синадиновски, кој мислам дека во ВМРО-ДПМНЕ се појави 3 години после неговото основање, а напиша книга како го основал ВМРО-ДПМНЕ. Така што такви кандидати има 12-13 со амбиција дека се основачи на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа кратко и едноставно, без развлекување, прво ќе кажам кој го основа ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ го основа Љупчо Ѓоргиевски и Борис Змејковски. Па празен простор, па тука можат многу луѓе кои со да кажат дека се трети, четврти, пети, меѓутоа главните основачи на ВМРО-ДПМНЕ се Љупчо Георгиевски и Борис Змејковски. На прашањето кој ја воскресна идејата за самостојна и независна Македонија, без лажна скромност, заради тоа што фалсификаторите се не безмилосни во македонската историографија, идејата за самостојна и независна Македонија ја воскресна само Љупчо Георгиевски, па еден огромен празен простор, па можете да барате кој е тој што втор кажал после мене дека Македонија треба да се воскресне како самостојна и независна држава. Еве, тоа е почетокот. А сега понатаму имам чувство и потреба да зборувам за како дојде до формирањето на ВМРО-ДПМНЕ, а пред да влезам во темата како дојде до ВМРО-ДПМНЕ, сакам, мислам дека овде е просторот кај што можам да зборувам за моето фамилијарна политичка традиција и да зборувам за моето фамилијарна позадина и како растев до таа позиција, да дојдам до идејата да се формира ВМРО-ДПМНЕ и идејата за самостојна и независна Македонија. Значи, ќе почнам со, значи, семејството во кое сум растел, како дел од еден микрокосмос на македонската историја. Значи, на почетокот би ја спомнал мојата мајка, Вера Георгиева. Таа е од Берово, незиниот татко, Ефтим Чочовски, 44-та година е убиен од страна на германците при нивното повлекување од Македонија. Значи, тој заедно со девет други беровчани е стрелан, бил цивил, не бил, нели, партизан. При што морам да кажам, стрелањето на цивилите е многу пострашна работа од некои што сега се пројавуваат, мојот дедо беше партизан, не знам, го убија германците, го убија бугарите, затоа што во секоја држава, гледам, истата терминологија сега има и во Хрватска, и во Србија, јасно кажуваат, ако некој се бори против етаблирана власт со динамит, со пушка, со бомба, тој е легитимна цел за, нели, затварање и убивање од страна на оние кои се власт во државата. Значи, при повлекувањето, германците имаат направено повеќе стрелање на цивили, повеќе карактеристично е тоа во Источна Македонија, не знам, најверојатно таму доаѓал стравот, нели, за влезот од бугарската армија, нели, во тоа време. Има стрелања во Штипско, во Кочанско, еден куп стрелања. Меѓутоа, никој денеска во Македонија не им обраќа внимание на тие стрелања кои се случувале од страна на германците. Брутално стрелање на цивили. Во таа насока морам да кажам дека мајка ми на 8 години останала сираче и според нејзините кажувања, живееле многу сиромашно. Во таа насока исто спомнуваше дека никогаш не добиле никаква социјална помош од државата, а јас, колку што знам, Титова Југославија има добиено и војни репарации од Германија, точно заради во кои требало да бидат обештетени и стрелани луѓе од страна на германската политика, на германските фашисти. Значи, тоа е кратката приказна за мојот убиен дедо од страна на германските фашисти. Никогаш тоа не сум го злоупотребувал кога сум бил политичар и покрај тоа што гледам денеска одредени личности во Македонија сакаат да злоупотребуваат такви фамилиарни, нели, приказни. Сега ќе одам во Делчево, каде што ќе се задржам малку повеќе, затоа што, нели, таму сум растен и таму подобро ја знам историјата на фамилијата на татко ми. Ќе почнам со мојот прадедо, Ѓорги, кој по потекло се од Разловци. Негде после Разловачкото востание, тие се преселуваат во Делчево, односно тогаш Царево Село, каде што тој негде 904-та, 905-та година влегува во некоја конфронтација со некој локален турски моќник. Според некои кажувања, нели, дошло до тепачка, до пресметка, не знам каква била завршницата на сето тоа. И да тој му се заканеле дека до вечерта ќе биде убиен со семејството, тој го собира семејството и бега во соседниот Кјустендил. Зошто во Кјустендил? Ако може денеска 2 милиони Македонци, односно бугарски граѓани да викаат дека имаат потекло од Македонија заради бегствата од Македонија во Бугарија, најверојатно од тие причини, нели, ако може ли и Гоце, и Даме, и Ѓорче, и Јане, сите да се кријат од Бугарија, најверојатно тоа е причината зошто и мојот прадедо избегал во Кјустендил, каде што 906 година се раѓа мојот дедо, Андреј, и во неговата лична карта стоеше место на раѓање Кјустендил. И покрај тоа што неговите две постари сестри се родени во Царево Село. 908 година со хуриетот тие се враќаат назад во Делчево. И сега почнува другата страна на македонската историја. Негде во периодот меѓу Втората Балканска војна и Првата светска војна, најстарата сестра на дедо ми, Марија, се жени за новодојдениот српски учител со презиме Џајич. Мене ми беше интересен заради фудбалерот Џајич, меѓутоа мислам дека немаат никаква роднинска врска. И за таа женидба семејството на мојот прадедо добива смртна пресуда од страна на ВМРО, затоа што во тоа време строго било забрането да се женат Македонците со Србите. Верувам дека таа мажачка или свадба била од љубов, значи love story, затоа што тие покрај тоа што немаа деца, живееа до крајот на својот живот, а и двајцата истераа, ако добро ги паметам, по 90-тина години, без никаков проблем во бракот. Кога доаѓа бугарската армија 16 или 17 година во Првата светска војна, семејството на дедо ми мора да бега во Србија, кај семејството на овој Џајич. Тука остануваат година две, додека, нели, нема гаранции дека ништо нема да им се случи и тие така се враќаат назад после, да речеме, година дена бегство во Србија назад во Македонија. Во исто време, сега почнува, нели, српската окупација од 21 година, пак и сестра ми, сестрата на баба ми, исто се жени за српски учител, тој е пак со презиме Ранчич, каде што има две ќерки и од нив има деца кои се на моја возраст. И јас морам да кажам дека ние многу повеќе се дружевме со оваа гранка на роднините. Татко ми беше иницијатор на тие големи фамилиарни друштва и ние имавме една ваква традиција каде што секоја година тие доаѓа во Делчево, а ние одевме во Ниш и во Белград, затоа што, нели, тие две ќерки од, нели, сега од сестра ми, од сестрата на баба ми, има сопрузи, едниот работеше во фабриката во ЕИ Ниш, а другиот беше мајор во југословенската армија, предвремено пензиониран. Зошто предвремено пензиониран? Тоа го зборувавме фамилиарно, меѓутоа никогаш не дознавме зошто фамилиарно, зошто е предвремено пензиониран. Така што јас како мал сум растел во тие односи и од страна на бабата, и од страна на дедо ми. Дедо ми, сестра му Марија и овој учителот Џајич, не паметам што работел, меѓутоа очигледно сигурно работел некоја добра позиција, затоа што последните 30-тина години од животот тие имаа купено куќа во Врњачка бања и живееа во Врњачка бања. Јас мислам дека и денес многу пензионери во Србија не можат да си дозволат да ја посетат Врњачка бања, а тие имаа куќа таму и живееа во Врњачка бања, а дедо ми секое лето, 2 до 3 месеци се селеше во Врничка Бања. Тоа беше време кога мајка ми здивнуваше, затоа што живеевме сите во, нели, иста куќа. А на крајот кога почина, татко ми викаше, единствен наследник кој може да се повика, нели, на таа куќа си ти, треба да појдеш да си ја побараш во некаков тип на приватизација. И морам да бидам искрен, еднаш отидов во Врничка Бања да ја барам куќата, меѓутоа кога влегов во Врничка Бања си го поставив прашањето што барам тука, немам место за мене и така не ни ја ни барав што куќа и каква куќа е таа. Е, сега, другиот дел на семејството, значи, кој исто така морам да го кажам, 35-та, 36-та година негде се отвара оглас во жандармеријата во Делчево, инаку во Делчево имало огромна касарна, за главен кројач или главен на одделот на шиење и кроење униформи во Делчевската касарна. И нормално дедо ми прво со, нели, двајца зетовци и од едната и од другата страна Срби, и нормално со таа историја на бегство во Србија, бил еден од главните кандидати, така што тој официјално влегол, нели, на служба во српската жандармерија и тоа, значи, траело 5-6 години, се до 41-ва година. Во таа насока, нели, сега продолжувам со приказната. Значи, кога доаѓа, нели, фамилијарно на овие посетите, сега, овој учителот Ранчиќ, нели, мој роднина од страна на бабата, нонстоп секоја година раскажуваше една приказна која очигледно на човекот му останала толку впечаток во животот и јас ја научив на памет. Имено 41-ва година кога влегуваат германските фашисти на територијата, кога ја разбиваат југословенската армија, ги заробуваат сите, нели, сите овие тука југословенски војници, што Срби, што мобилизирани. Тоа е настан кој после, сега, во последните години го проучувам и од бугарската историографија, меѓутоа и од српската историографија почнуваат да зборуваат на таа тема. Прво во српската историографија, кај што биле, затоа што таа тема била потценета во Југославија, германските фашисти заробуваат негде околу 350.000 југословенски војници, од кои сите оние што се Албанци, Хрвати, Словенци и Бугари, веднаш ги ослободуваат во старт, а Србите, негде околу 250.000, ги зимаат со себе како војни заробеници и практично ги носат во концентрациони логори низ Германија, Полска, нели, земјите кај што ги владеат, да бидат бесплатна работна рака. А од тие 250.000, според српски извори, прашање е 150.000 дали се вратиле, додека другите умреле во тешки услови. Е сега, значи, 35.000 Македонци биле заробени. Јас не сум видел ни еден Македонец да кажел дека е Србин, и дури и србоманите што биле Македонци, дури и тие од Порече, од Кумановско, од било каде. Значи, туку напротив, сите искористиле очигледно можноста да кажат дека се Бугари за да бидат ослободени. Во таа насока најпознат пример е на командантот генерал Апостолски, кој бил, нели, затворен во Риека или во Опатија, па кај што специјално одела комисија да го ослободува како Бугарин, за да го ослободат од затворите. Значи, таа тема ја нема во македонската историографија. Меѓутоа, јас ја знам изворно токму од овој роднина Ранчиќ, кои тука ја кажуваат вака приказната. Како што биле заробани, инаку мојот дедо во тоа време 15 на 20 дена се криел на Голок, затоа што барал некакви, чекал некаква гаранција дека нема ништо да му се случи, затоа што тој бил практично воен колаборационист. Бугарските војни колаборационисти 45-та година, кога дошле партизаните, ги затварале и ги убивале. Значи, Бугарите кога дошле, македонските колаборационисти со Србите очигледно не го правеле тоа истата. И во таа насока, значи, тука кажуваат приказната дека целата фамилија се собрала да каже дека тој е бугарин. Локалната власт, сега нова, нели, профашистичка, делчевска, исто се согласила да каже дека тој е бугарин, меѓутоа тој бил толку досаден, толку бил, нели, српски националист, што кажал: „Јас ќе одам во затвор, меѓутоа не кажувам дека сум бугарин.“ Е, тоа е еден пример како се однесувале, да речеме, српските, нели, патриоти и македонските патриоти, кои во најмала бројка од 35.000 немале проблем да кажат дека се бугари само за да се спасат. Нормално, после тоа, нели, ние го забораваме тоа како историски настан, нели, си отишле луѓето дома сите, меѓутоа, како можеле да поминат, дека ги отворат приказните од српската историографија, да видат како поминале српските војни затвореници, кои биле земени како војници во, нели, втората, како заробеници во Втората светска војна. Одам понатаму. Значи, во таа насока, независно од тоа што се случува, дедо ми останува југословенски ориентиран, ама не југословенски титовски, туку, нели, како што татко ми го нарекуваше, ти си југословенски монархист. Секогаш кога се караа меѓу себе, тие нормално кавгата не почнуваше за тоа, кавгата, нели, како секое семејство ќе почнеше за нешто друго, меѓутоа на крајот завршуваше со тоа префрлање од таа страна на татко ми кон, нели, дедо ми, како можел да гласа за кралот 45-та година, како може да не се откаже од Караѓорѓевиќ, како не може да не се откаже од таа просрпска политика негова. И така, таа кавга барем едно десетина пати сум ја слушал во животот. Нормално, во тоа време сум бил мал и не сум ги врзувал работите на тој начин, туку отпосле кога, нели, мозаиците се наредија, ја вклопив таа приказна многу јасно. А дедо ми од своја страна нонстоп слушаше Радио Белград, скоро секој ден ме праќаше да купувам експрес политика, за што ја немав проблем, затоа што читав многу стрипови во тоа време и ми беше задоволство да идам до трафиката, да видам што нов стрип има, каков стрип има, па да си купам покрај весникот и ново стрипче, нели? И памтам на неколку пати така насамо, нели, кога ќе ми раскажуваше, тој многу раскажуваше приказни, меѓутоа некогаш ќе идеше и понатаму од приказните, вака со, нели, некој револт во себе, ќе кажеше: „Што се прават сега големи југословени, во смисла, нели, Титови југословени, што се прават Македонци? Цело Делчево беше, вика, за Бугарија, само ние шест куќи бевме за Србија.“ И почнуваше да ми ги брои кои се тие шест куќи, и ги памтев тие шест куќи кои беа долго време, сега веќе сум ги заборавил. Во таа насока, можам да кажам дека, нели, татко ми од своја страна, значи, инаку морам да кажам дека, освен тоа што бил жандар, дедо ми после 45-та година никогаш не работеше во државна служба. Имаше еден дуќан, кројачки дуќан, меѓутоа тој повеќе му служеше за продажба на некакви басми, овие текстили за шиење, за кроење. И патуваше доста за Скопје. Во книгата „Тоа сум јас“ имам фотографија од негде раните 70-ти години на саем во Солун, нели, негова фотографија. Значи, беше на некој начин трговец, иако во тоа време, нели, не знам како го правел тоа, немаше фирми, нели. Дали занаетчиската, нели, дејност ја покривал со тоа. Татко ми, пак од своја страна, тука роден е 30-та година, значи, кога доаѓаат Бугарите, тој е, нели, колку, 11 години, значи ги памти добро и Бугарите, ги памти добро и претходно и Србите. Веднаш после 45-та година се запишува на Висшата педагошка школа во Скопје и тоа му беше многу гордост да каже дека тој е првата генерација на Висша педагошка школа што има завршено во Македонија. Веднаш после, значи, според него тоа биле години на голем глад и тој велеше: „Во првите години од комунизмот имаше поголема глад отколку времето на бугарската фашистичка окупација“, нели, како што ја нарекуваме. И, значи, тој глад го памти како нешто големо, како стоеле пред пекарите, чекале, гледале леб, нели, како има. Тоа е, нели, поради самиот тип на комунизмот, кај што приватизира се, односно се го носи во државна сопственост, земјоделски задруги, едноставно тоа е карактеристика на сите бивши комунистички држави, кај што, нели, паѓа економската моќ. А тука ја доживува времето на Информбирото и тоа беше исто така некој голем настан кој го кажуваше. Тоа му имаше некој оставен впечаток, ми објаснуваше: „Немаш представа какво тоа време беше. Сталин, Сталин, повеќе се зборуваше за Сталин отколку за Тито и одеднаш Сталин го нема, сите за Тито.“ Вика, луѓето многу лесно кажуваа дека се за Сталин и едноставно ги снимуваше и одеа по, нели, затворите на Информбирото. За среќа он, нели, нешто му превладало и тој на диференцијацијата кажал дека е за Тито. Најверојатно политичкиот инстинкт му бил јасен во тој момент. После завршувањето на ВПШ, како прва генерација на, нели, високообразовни, повисокообразовни луѓе, му даваат да биде директор на некој училиште овде во Скопје. Тој кажуваше дека тоа е сега срушено училиште, негде во центарот на Скопје. Меѓутоа, после 6 месеци, тој посакува да се врати во Делчево и станува управник на единствениот дом на деца западнати борци во Македонија, што бил во тоа време во Делчево, со 300, 400 деца. Значи, да бидеш управител на дом на деца кои ги изгубиле родителите во Втората светска војна, сигурно не си државен непријател. И после 30 години, знам, тој беше организатор на првиот собир, кај што во Делчево ги собра сите деца, сега пораснати, нели така, за да одбележат, нели, завршувањето на нивното учење во школата. Во таа насока, морам да ви кажам дека, значи, после укинувањето на тоа училиште, тој станува директор на Дом на културата во Делчево и татко ми беше еден од, еве да не претерувам, ама од 20-те главни луѓе на Делчево. Целото негово друштво беше директорско друштво. И во целата таа политика, нели, во целата таа ситуација, таму негде сега раните 80-ти години, тие се поделуваат на две групи, селска и градска партија. И јас сум сведок на буквално на демократски избори во времето на комунизмот. Не знам дали тоа се случувало и на колку места се случувало во Југославија. Меѓутоа, во Делчево битката меѓу градската и селската партија беше како вистинска битка денеска што се случува, да речеме, меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. И јас од мал сум растел во рамките на комунизмот, кај што едните одеа по куќи, агитира, немаше само плакати. Се друго беше истото. Се ветуваа работни места, нели, вистинска битка за избори. И во една од тие, нели, во тие главните битки, и покрај тоа што претходно сите тие биле другари и пријатели, значи, градската партија ја победи селската партија, и тогаш комунистите, нели, по своја линија, градоначалникот Славе, сега не му го знам презимето, го повлекоа и го направија директор на Стаклара во Скопје, а Трајан Гоцевски, кој беше, мислам, претседател на извршниот совет, го повлекоа и го направија, нели, некој советник во владата на Република Македонија, подоцна стана министер за одбрана. И сега што е интересно, јас во раните години растев како, нели, главен политички семеен непријател од тој Славе, кога почнав, кога ја формирав партијата и кога почнав со, нели, политичката, нели, моја борба, испадна дека овие од Селската партија беа многу посвесни за македонската историска приказна, отколку овие што беа другарите на тато од градската струја, кои беа де факто во 90% мои непријатели. Така што тогаш прв пат на некој начин почувствував, нели, некој политички шок. Инаку со тој Славе барем четири-пет пати подоцна се видов и човекот многу добро ја познаваше македонската, нели, кауза, на начин кој мене ми се допаѓаше. Во таа насока, така се научив на демократијата. Инаку, по прашањето на југословенско-српско-македонските односи, татко ми, инаку татко ми важеше за еден од највидните интелектуалци во Делчево, човек кој највеќе книги прочитал, и јас кога се сеќавам на татко ми, секогаш беше со книгата, нели, во раце или со весникот во раце. И во таа насока, значи, татко ми беше многу изгреден политички човек. Постојано се расправаше со, нели, србоманството на дедо ми. Меѓутоа, тој, значи, беше член на Комунистичката партија на Југославија, беше југословен, меѓутоа максимално критичен. Значи, не идеализираше ништо, постојано критикуваше, ја критикуваше, нели, фамилијарно кога зборувавме, состојбите во Југославија, постојано потенцираше дека најголем опасност за Македонија иде од Србија. Меѓутоа, беше југословенски Македонец на начин на кој што можеби Коминтерната го замислувала Македонецот кога 34-та година решила да прави македонска нација. И мене ми, кога го анализирам вака отпосле, никогаш не рече дека комунизмот треба да се сруши, секогаш викаше дека комунизмот треба да се поправи, никогаш не рече Југославија треба да се распадне, меѓутоа многу радо почна да зборува дека начинот на кој се движи Југославија ќе се распадне еден ден. Тој не заговараше распаѓање на Југославија, меѓутоа констатираше дека процесите се драматични. Знам, кога беше познатата седница, осма седница во Србија меѓу Стамболиќ и Милошевиќ, сериозно го следеше целиот процес и навиваше Стамболиќ да победи. А кога победи Милошевиќ, даде оценка дека тоа ќе биде катастрофално за Југославија. Во тоа време во Македонија 90% од Македонците, па не само од обичните граѓани, туку и од политичарите навиваа за Милошевиќ и гледаа спас во Милошевиќ. Во таа насока, едноставно беше многу јасен со својата, значи, Македонци, југословени, меѓутоа своето да си го браниме и да го заштитиме. Денеска границите меѓу Македонија и Србија се избришени, благодарејќи на оваа власт на ВМРО-ДПМНЕ. Понатаму, во поглед на Бугарија, никогаш, значи, тој многу читаше за историјата, меѓутоа читаше за светската историја, со Втората светска војна беше обседнат, со борбите на Информбирото, со Сталин, со целата таа приказна. Меѓутоа, македонска историја никогаш не расправал. И од друга страна, најчесто одевме во Бугарија на одмор, на Црно море, Златни песоци, Несебар и ова таму, кој беше, Сончев брег. Во раните фази, значи, кога памтам дека јас ја мразев Бугарија, тоа е многу интересен момент. Ни татко ми, ни мајка ми не ме учеле да ја мразам Бугарија, ама јас го памтам времето и сум зборувал за тоа кога ја мразев Бугарија. Не сакав да јадам бугарски кашкавал, па тој носеше некои бугарски плочи, забавно, тој секогаш слушаше забавна музика, поп, рок, нели, такви работи, кога некако скришно ќе донесеше некоја бугарска, не сакав да седам у собата, и тој знам дека ме убедуваше со зборовите: „Сине, бе, вика, бе, бугарите се, вика, луѓе како нас.“ И сега кога анализирам, зошто ги мразиш? Кога ги анализирам тие зборови, зошто имал потреба да ми објаснува дека Бугарите се исто така луѓе како нас? Ја мислам дека и ден денеска во Македонија едно 25% од македонците мислат дека Бугарите не се баш како другите луѓе на планетата, нели? Ние до таму сме задоени во таа пропаганда. Нормално, со тек на годините, по тие одмори, нели, на Црното море, кај што имаше прекрасни ресторанти, прекрасни дискотеки, прекрасни места за забави, таа слика за Бугарија почна да ми се менува, ама од аспект, нели, на држава, не од некој национален аспект. Конечно, значи, растев во едно семејство, каде што дедо ми беше школски пример за србоман, татко ми беше пак школски пример на југословенски комунист. Јас во тоа време исто растев со таа комунистичка, нели, идеологија, како и секој од нас што растел. И затоа ми се многу јасни денеска југословенските комунисти кои уште не се освестиле од тој сон. Значи, бев одлучен ученик по историја, марксизам, сите општествени науки ги владеев добро. Значи, сите тие квизови што беа за Југословенската комунистичка партија, одев, се натпреварував на нив. 83-та година отидов на ова, како се викаше, работната акција Грачац во Хрватска. И тоа кога размислувам за тоа време, си велам, тоа е време кога, значи, кога се размислувам за мојата југословенска индоктринација, била на врвот. Работев како луд, таму садевме во еден камењар некои борчиња, како луд со плускавци на нозе, на раце, со идејата, нели, да го градиме комунизмот и Југославија, нели, за три оброка на ден, и покрај тоа што имаше забушанти тогаш кога што сакаа и не зафркаа, тие што работевме не зафркаа, овие забушантите не зафркаа што сме луди, нели, да работиме. Меѓутоа, кога правам анализа, тоа ми е бил врвот на идеолошката индоктринација, што може да направи човек, колку може да се вдаде во една индоктринирана, нели, ситуација. Во таа насока морам да кажам дека добив нормално ударничка значка. Во четврта година гимназија ме избра за претседател на младината во гимназијата. Никој тие податоци, знаете, за мене излегуваат 300 глупости, меѓутоа ова минато, комунистичко минато на моето семејство, никој никогаш не го спомнал. Не знам, се плашеа, се срамеа од сето тоа, иако тоа го познаваа добро. А понатаму, 84-та година одидов војска во Штип, хаубичка батерија. Таму имаше во тоа време тие, нели, некои војници кои предаваа, нели, морална настава во која беше комбинација некаква меѓу југословенски патриотизам и марксизам. Пред мене имаше еден возрасен војник од 27 години. Тој замина, нормално немаше пологичен кој ќе биде. Јас ја земав неговата позиција и ги учев војниците за југословенство и за, нели, комунизам. А измислуваа на времето дека никогаш не сум бил војник и таа приказна ја имаше. Инаку, туку 84-та година се случи најголемата војна вежба на Третата армиска област, која зафаќаше Јужна Србија, цело Косово и Македонија. Неколку илјади војници учествуваа. Тоа беше неверојатна, нели, парада на југословенската армија на сила. И мислам дека тоа е последната голема војна маневра на југословенската армија, во која имаше авиони, тенкови, илјадници пешадија, артилерија, колку што сакате, и мојата хаубичка дивизија. Инаку хаубица, за оние што не знаат, тоа е еден вид, личи на топ, само е многу поголем. Мојата единица беше прогласена за најдобра единица на целата таа маневра и во оценките пишуваше без успешната операција на хаубичката батерија, дека целата маневра немало да биде доведена до својот успешен крај. Инаку успехот беше во брзината, во гаѓањето што го направивме и во подвижноста. Три пати требаше да се движиме, нели, во напад и три пати гаѓавме бела точка, бел камен офарбан со максимална прецизност на 15 километри далечина. Значи, во тоа време, кога служев Југословенска армија, зборував српски, и некои Македонци тука што зборуваа македонски, ги подучував како можете да зборувате македонски. Треба да зборувате српско-хрватски, нели, во тоа време се зборуваше. И така тоа беше мојата југословенска приказна. Инаку бев многу голем љубител на шахот. Во трета година направив едно изненадување на ниво на сениори на Делчевска општина, освоив второ место со трета година гимназија. Бев на две републички првенства по шах, после се откажав во шахот. Мојата љубов стана книжевноста, сонував сценарио да запишам во Белград. Значи, јас до четврта година гимназија, значи, 10 пати имам одено за Белград, кај роднините и, нели, тие разни екскурзии што ги правевме, максимум три пати во Скопје имам одено. Значи, целта ми беше да се запишам, тогаш немаше сценарио во Скопје, целта ми беше да се запишам на сценарио во Белград. Меѓутоа, во последен момент ја открив светска и компаративна книжевност, што ми се виде многу атрактивно и нешто што може да го задоволи мојот апетит и така, нели, се запишав овде на, нели, на Скопскиот универзитет, мислам дека бев трет на рейтинг листата, нели, за упис на компаративна книжевност. Во таа насока, значи, тоа беше мојот бекграунд фамилиарен. Зошто го кажувам тоа? Го кажувам тоа затоа што за она што подоцна ќе го слушнете, значи, јас и порано го имам тоа кажано. Не сум жртва на комунизмот, јас сум повеќе и на системот, јас сум повеќе грешка на системот, затоа што моето семејство очигледно повеќе припаѓало и на српската, и на југословенската, и на комунистичката приказна. А денеска луѓето ме доживуваат како, нели, бугарофил. И сега кога доаѓам во Скопје, попаѓам во лошо друштво. Значи, мојот втор дом беше универзитетска библиотека, каде што по цел ден седев во универзитетска библиотека и, нели, овој, и читав, нели, читав, читав, јас цел живот читам, од тогаш до ден денеска не престанав да читам. Што му се смее овој Бетмен на мојот именјак, нели, од Битола, Љупчо Ѓоргиевски, вика, и така, вика, Љупчо од Битола, вика, читаше, читаше и стана, нели, од Македонец Бугарин. Е, да, Бетмен, луѓето со читање стануваат се. Со читање стануваат и добри правници, со читање стануваат и добри доктори, нормално треба и пракса, ама прво треба да се чита. Со читање стануваат и инженери, со читање стануваат и филозофи, и се, нели, што сака да биде, нели, интелектуално надоградено, се станува со читање, нели. Да не станувам збор, да не спомнувам за историчари, ако сака некој сака да знае нешто за историјата, дека треба да чита. Не можеме да останеме на она што не учеле во гимназијата, во трета година, нели, гимназија. И тука во, нели, во универзитетска библиотека го запознавам Стојче Наумов, кој беше асистент на историја на уметност и во исто време пишуваше есеи во Нова Македонија. Тој викаше дека има напишано над 200 есеи, не сите под негово име, затоа што само Стојче Наумов требало, туку со многу својни псевдоними. Меѓутоа не за историјата, во разни области, нели, на на, така да речеме, еве, филозофско-научните, нели, сфери. И во таа насока, со Стојче Наумов почнавме да се дружиме и Стојче Наумов почна да ми отвара еден нов свет на македонската историја. Кога почна да ја отвара тој нов свет, мене ми беше прво шокантно и многу ми се јасни денеска југословенските Македонци или србоманите кои, кога гледаат некои факти, иако сега има многу достапни, нели, и на интернет, и книги, што сакате, тогаш немаше достапност. Почна да ми зборува за некои шокантни работи од македонската историја. Почна да ми дава, имаше некој таен фонд во универзитетска библиотека. Тој таму беше со постара, нели, биографија. Тој беше, можеби, 20 години постар од мене. Почна да ми вади од тој таен, сакаше оваа книга, сакаше таа книга, сакаше оваа книга. А исто, јас, нели, со целиот шок, љубопитството беше многу големо кај мене и почнав, нели, да читам. Меѓутоа, не само што сакаше, нели, да читам, тој почна да ме води и да ме шета кај луѓе. Едноставно, јас, нели, секогаш имав прашање, а ова зошто така, зошто она? Тој се трудеше максимално, тој практично беше мој гуру во историјата, не само преку личности, не само преку книги, туку почна и со личности да ме шета. И во тоа време ме носеше можеби кај 15, 20 македонски интелектуалци, најголем дел од нив писатели. Каде што ја отвараше истата тема. Значи, во универзитетска библиотека многу често беше и Милош Линдро. Тука го запознавме и Младен Срабиновски. Младен Срабиновски после стана еден од идолите на македонските Българи. Меѓутоа, во тоа време, кога тој беше во универзитетска библиотека, тој, Стојче, кога ми објаснуваше некои работи историјата, влегуваше во кавга. И тука имаше силни кавги, насилни кавги, и едно време Младен Срабиновски едноставно исчезна од универзитетска библиотека. После 10 години го гледаме Младен Срабиновски, еден од најголемите македонски Бугари во, нели, со неговата активност. Почна да ме носи кај различни писатели. Миле Неделковски, Миле Неделковски не го криеше своето. Што е тоа чудото? Што е тоа тајната? Целата тајна македонска, односно не целата, значи тука имаше неколку тајни. Прво, нели, Втората светска војна и лажните приказни, нели, што беа раскажувани. Тука имаше еден куп на книги кои беа пишувани од, да речеме, англиски писатели, германски писатели, француски писатели, не бугарски, не ова, не српски, не ова, кај што пишуваа за Втората светска војна. Книгите беа преведени, ама само во ова, како копии на фотокопир. Не да речеме како издадена книга, и претпоставам тие книги биле давани на одредени политичари или на специјални личности кои се занимавале со таа сфера за потребите на државна безбедност и на сето тоа. Значи, еден дел од тајните беше за југословенската, нели, битка. Втор дел од тајните беше за ВМРО, целата приказна за македонската историја. И најголемите и најшокантните тајни беа за блискоста на македонскиот и бугарскиот народ. За таа општа историја која денеска се дискутира, македонско-бугарска историја. Во таа насока, морам да ви кажам дека тој почна да ме шета кај одредени личности. Некои личности се отвараа во дискусијата, некои седеа така воздржани, само го слушаа него како зборува, тие така само ќе мрднеа со глава. Да речеме, таков беше академикот Цветановски, неговиот, нели, професор. Седиме, тој си пиуцка со една чашка, Стојче зборува, он вака седи ладен, гледа во мене, гледа во Стојче, ќе пивне, Стојче зборува, тоа трае саат и пол. И, нели, така течеше тој разговор. Меѓутоа, ако Стојче ја тера таа тема за, бараше од луѓето некаква потврда пред мене да се уверам јас дека он не е сам во таа идеја. Миле Неделковски немаше проблем, тој и пишуваше книги на таа тема, соопштата историја. Милош Линдро немаше проблем со таа тема. писателот Душко Наневски, Бог да го прости, зборуваше на таа тема. Има многу писатели кои се вклучија во таа тема. Јас после ги наградивме кога бевме, нели, на власт, меѓутоа некако се скромни во таа тема и затоа не сакам да им го зборувам нивното име. Мислам дека таа храброст што ја покажуваа тогаш на маса можат и ден денеска да ја искажат, нели, бидејќи се многу од нив живи, не сакам, нели, да им го спомнувам името. Ме носеше кај професорот Шоп Трајанов, тој е еден, тој го спомнав, нели, во минатата емисија, како дел од астумците, меѓутоа бил еден од главните противници на Блаже Коневски. Кога Блаже Коневски бил незавршен студент, он бил доктор на науки по лингвистика на Сорбона. Со тоа друштво многу често седеше пред Пелистер и тука во тоа друштво многу доаѓаше често Александар Матковски, академикот. Александар Матковски беше влав, меѓутоа беше многу искрен по приказната со македонската историографија. И тој тука прв пат од него сам си кажа дека тој ги имаше приредено книгите на овој патеписец од Челебија, мислам 17 век, каде што во книгите морал да пишува дека Челебија сегде низ Македонија во селата гледал Македонци. Така ни се преведени неговите книги, а тој самиот кажуваше дека во оригиналот сегде пишувал Бугарија. Инаку, Александар Матковски е еден од главните собирачи на документи за Македонија, најмногу од германските, виенските архиви, ми се чини. И 70% од тие докази што сега ги изведува за Македонци во 17, во 16, во 18 век, овој професорот Светозаровиќ, ми се чини, се презиваше, од Тетово, практично беа собрани од страна на Матковски, само што толкувањето на Матковски беше многу јасно, дека таму кај што пишува Македонци има јасен контекст. Или влашко, односно, или, да, влашко-романски контекст, или грчки контекст. А денеска сите тие Светозаровиќ ги прави како Македонци од 16, 17, 18 век. Меѓутоа, еве, какво толкување имаше нивниот изворен собирач на тие дела. Така што, така, таа приказна, нели, за општата историја со Бугарија, во тоа време имав можности да ја зборувам со, и да ја читам, и да ја зборувам со можеби дваесетина личности од тоа време. Во таа насока почнав да го развивам и другото крило, да се среќавам со, нели, македонски дисиденти и патриоти. Така во тоа време чувме за Драган Богдановски и Стојче Наумов. Сето тоа го слушав од него, вели, мораме да идеме да се видиме со, викам, ајде, одиме, се гледаме со Драган Богдановски. Го бараше, нели, нашата идеја да се видиме на некоја улица. Не, вика, тој ќе дојдете во станот. Неговиот стан беше тука во Капиштец, во тие едни високи згради. А зошто во станот? Станува јасно после зошто во станот, некој кој излегол од затвор, нели? Сака во стан да се сретне. Тој стан испадна после дека му го купил, не знам, Мани или Гојко Јаковлевски, за да на крајот испадне дека на Мани или на Гојко Јаковлевски УДБА им ги дале парите за тој стан, па после имаше враќање, нели, на тие пари назад. Или обратно, Мани и Гојко ги дале на УДБА, значи тука имаше некоја таква, нели, игра. Така се запознав со Драган Богдановски. Бев кај Динката, исто еден од тие македонските патриоти, тој беше директор на една фирма во Чаир. Тука, кога бев во посетата со него, се сретнав со Борис Мековски, кој му беше шофер, и со него воспоставивме контакт, ми се види интересна личност, патриотска личност. И така почнав да развивам и структура на патриотска, нели, гарнитура. Паралелно со него имав среќа професор по марксизам да ми биде Димитар Димитров, а тоа е малку парадоксално. Професорот по марксизам да ви учи за антимарксизам. Димитров бил еден од групацијата на Крсте Црвенковски, која е падната, нели, 70-те години, и он станува професор, нели, по марксизам, меѓутоа човекот навистина, значи, во него ги препознав тезите на татко ми, ама да речеме на икс четврта, нели? Тоа малку е парадоксално, меѓутоа, знаете, во цела Југославија дисидентите беа исчистени многу рано. И практично рушењето на Југославија си ја правеа самите комунисти. Од Словенија, Хрватска, Србија, па еве да кажеме на некој начин, ајде, скромно и Македонија. Значи, рушењето на комунизмот и на Југославија си ја правеа самите југословенски комунисти. Тука немаше државни непријатели, ни од надвор, ниту па уште помалку внатре. Значи, првото контакт со него, значи, тој држи една лекција, тоа му беа еден од првите овие лекции за култот на личноста. И кажува примери што е култ на личност, еден, два, три, четири, пет, шест, седум, и завршува и вика: „Дали вие, студенти, препознавате некој таков култ на личноста, како што го опишав јас?“ И тука едно 150 студенти, неколку групи слушавме, сите молчат. Јас креам рака, викам: „Тито.“ И тој се насмеа од уво до уво. И така почна нашето пријателство, после станавме и куќни пријатели. Во првата фаза тој беше само антикомунист и антијугословен донегде. Меѓутоа, оваа историја, општата историја со Бугарија, не сакаше да ја дискутира, за да почне втората фаза, сите вие знаете, тој, нели, отворено застана на позициите со општата историја на Македонија и Бугарија, и тоа го има пишувано и во есеи, и во книги, и тука нема потреба зашто не го цитирам. Многу пати сум бил кај него дома, сме разговарале, и мене ми е жал што неговиот син Никола Димитров денеска е еден од најголемите антибугари, кога знае во какво семејство има пораснато. И тоа е, за жал, комплексот на децата во бугарофилски семејства кои се растени. Јас го знам, Попе, за жал, почина пред една година. Тој е обичен, нели, активист на ВМРО. Неговиот син кој работеше во полиција требаше јавно да се откаже од него, за да нема непријатности, нели? Да не зборувам за еден куп други бугарофили, кај што децата предначат по нивното, нели, антибугарско. Тоа се тие комплекси кои се набивани во македонското општество према таа структура на луѓе. Синот на Лепавцев, кој исто беше во тој круг, исто така слушам дека е еден од поголемите антибугари денеска во Македонија. Значи, знам еден куп така фамилиарни, нели, односи, кај што децата се натпреваруваат колку повеќе да плукаат против Бугарија, а знам дека нивната фамилија и нивните деца и нивните татковци и родители што размислувале и што кажувале. Во таа насока, така, значи, од него демократскиот капацитет, лекциите за демократија, што е демократија, како. И мислам дека сум бил демократ секогаш, тоа сум го покажал. Мислам дека тие лекции што тој ми ги всадил како, нели, чувство за демократија, сум ги применувал и може да се каже дека мојата влада 98, 2002 година била најдемократската влада во Република Македонија, школски пример за демократија. За жал, тоа многу го злоупотребија, не успеа да го оценат правилно. И така, значи, почнува тој распад, нели, на Југославија. Југославија почнува да се распаѓа. По сите шавови, најбрутален е Милошевиќ, и покрај тоа што до ден денеска македонските југословени тоа не сакаат да го видат, со упадот, со носењето на уставот, уставот на Србија е устав за отцепување на Србија од Југославија. Со упадите во монетарниот систем, со сите постапки и со укинувањето на покраините, Милошевиќ де факто ја сруши Југославија. Сите се подготвуваа, Македонија дремеше. Кај мене тоа почна да создава еден голем личен отпор. Во тоа време се појавија тие балван револуции на Слободан Милошевиќ, кога одеше по сите републики и правеше демонстрации за, нели, за Косово. Во Словенија не му дозволија, па им воведе, нели, политика „не купувајте словенечки производи“. И дојдоа на, мислам, на Правниот факултет, голем митинг за поддршка на Милошевиќ. Јас сум тогаш можеби втора или трета година гимназија, ова, студент. И гледам и викам, ова ќе биде забавно. Полна салата, почнуваат разни говорници, поддршка за Милошевиќ, поддршка за Косово, поддршка за ова, поддршка за она. Станувам јас, велам, извинете, ние тука за што зборуваме? Зошто го поддржуваме Милошевиќ? Сега не се сеќавам точно на поентите, меѓутоа ја распукав таа политика, дека, нели, зошто праќаме полицајци македонски на Косово, зошто треба. Значи, тоа беше мојот говор нешто, и аплауз во салата, почнуваат после некои други говорници, се охрабрија луѓето и ја растуривме забавата. Така што тоа беше еден од моите први јавни настапи, големи настапи, како, нели, дел од политиката. Подоцна почнува повеќепартискиот систем. И почнуваат да се редат партии. 17 политички партии се формира, не, ВМРО-ДПМНЕ беше 17-та политичка партија. 16 политички партии се формираат една по една, една по една. Јас одам скоро на сите, да ги чујам што зборуваат. Сите зборуваат за демократизација на Југославија, за повеќепартиски систем, за капитализам, за приватизација, за такви приказни. Никој не спомнува за конфедерација. Тогаш главната тема беше конфедерација. Првата тема беше Југославија да се претвори во конфедерација. И така, во тие, нели, разни, доаѓа ред и на МАК. Мислам дека МАК се формира негде во февруари. И повторно почнува истата приказна. Сега тука, нели, авторитети кои мене ми се блиски, ги чувствувам како некакви патриоти. Гане Тодоровски, Анте Поповски, Петре Андреевски, Бранко Гапо, Петар Мазев, имаше уште, имаше доста така познати имиња од македонската интелектуална групација. И пак истата приказна, и викам, чекајте, јас тука малку да земам збор. Велам, МАК, викам, треба јасно да каже. А Југославија зоврива, се распаѓа, пукаат сите шавови. Југославија се распаѓа. Ние јасно треба да кажеме тука дека Македонија е за конфедерација, Македонија е за самостојна надворешна политика, Македонија е за самостојни пари, Македонија е за самостојна војска, македонски спортски репрезентации. Невиден аплауз во салата. И треба да се формира извршен комитет. И сега нормално неколку луѓе веќе се договориле, нели, тие главните да бидат. Анте Поповски предлага, има ли некој друг кој сметате дека треба да влезе во извршниот комитет на МАК? Не знам кој беше. Станува, вика, јас го предлагам Момчето да влезе. Анте Поповски вика, браво за предлогот, вика, прифаќам. И така јас станувам член на извршен комитет. Значи, сакам да кажам една работа. Значи, идеите за конфедерација, прв пат, нели, затоа што сега ВМРО-ДПМНЕ, некако тоа прави злоупотреба денеска. Идеите се кажани од ВМРО-ДПМНЕ, ама Љупчо Ѓоргиевски некако го нема, нели, во целата таа приказна. Сакам многу јасно да потенцирам. И идеите за конфедерација прв пат се кажани на МАК, не се кажани во ВМРО-ДПМНЕ, и покрај тоа што не станаа дел од програмата на МАК. И почнуваме да дискутираме. И почнува извршниот комитет. Два пати или три пати секоја недела се среќаваме. Цело време се дискутира дали МАК ќе биде движење или партија, движење или партија. И слушам, викам, чекајте се, тоа не е, ова е бизарна работа сега, дали ќе бидеме движење или партија, Дајте да одговориме на прашањето што е клучно во тоа време, дали сакаме конфедерација. Јас неколку пати правам иритација на таа тема. Анте Поповски неколку пати седнува посебно со мене да зборува, еднаш знам во кола ме качи. Пази, тие сите беа авторитети за мене. Многу големи авторитети. Ми објаснува полека, ние сите сме за тоа, да не се брзаме, знаеш каква е југословенската армија, ќе ни влезе, ќе не онади. Анте Поповски ми посветуваше највеќе внимание, тоа ми правеше никаква чест мене во тоа време. Меѓутоа сега, од друга страна, кај мене врие крвта, врие Македонија. Што правиме ние? Овие официјалната политика, тоа беше едно максимално дремење, се Југословени. Гошев направи еден чекор со тој централниот комитет таму. Ја, Панде Колемишевски сега некаде во интервјуто со Васко Ефтов вели дека и он бил неодлучен, дека повеќе они како Нова Македонија му дале значење дека македонската, нели, македонските комунисти се повлекле од, нели, таа позната седница тогаш на распадот на ЦК на Југославија. Меѓутоа, ајде да речам, Петар Гошев правеше некои постапки. Морам да кажам дека кај делови од владата, да речеме, кај Глигорија Гоговски и кај Тито Бељичанец исто гледав некои постапки на отпор, нели, према таа Југославија. Ми остана нејасно тој удар на осомината што беше, дали тоа беше некоја самоволна игра или тоа беше удар од страна на Белград да се руши македонската влада, затоа што тогаш Милошевиќ почна да ги руши владите во Југославија. Меѓутоа, целиот тој отпор беше некако многу блед, многу млак, немаше никаква конкретност. Ние се бориме за Југославија, па ако треба вака, ако треба онака. Мене сето тоа не ги задоволуваше моите цели. И во МАК гледам дека не иде работата. Тука почнав да собирам една група која почна со мене да го дели тоа истото мислење. Васко Наумов беше во целата таа група, Владимир Голубовски, некои други, и Борче Змековски доаѓаше на средби на извршен комитет и покрај тоа што не беше член, меѓутоа тие држаа некои отворени седници, па он редовно тука присуствуваше и ние повторно го обновивме пријателството со Борче. И почнавме да седиме, викам, Борче, ова работа не ја бива. Викам, дај да правиме нешто. И со Васко, и со овие другите. Борче ми вика, слушај, јас имам, вика, контакт, вика, со Драган Богдановски. Викам, јас го знам Драган Богдановски, он сака да прави некоја партија. Викам, Борче, тогаш, викам, дај, викам, ние да стапиме контакт со Драган Богдановски и, викам, да оставиме ова работа. И чесно јас, он вика, ајде, нема проблем. Он има таму, нели, организација од диаспората, ќе дојдеме, ќе почнеме да правиме. Јас напуштам од МАК, си давам остапка и тргаме со подготовки, објавуваме 17 јуни 90-та година во оваа салата таму на 25 мај, да го направиме основачкото собрание на ВМРО-ДПМНЕ. Објавуваме огласи, штанцаме овие некои, мислам, гештетно ли се викаше тоа, сега сум заборавил, плакати, нели, рачно штампавме, праќавме луѓе да ги, нели, делат по Скопје. И сега треба да одиме во Германија, во Минхен, да го викаме, да го земеме Драган Богдановски, да го вратиме назад во Македонија. Јатак некој на Драган Богдановски му е Владо Транталовски од Ресен. Испадна после, според документите кои ги вади Филип Петровски, дека и тој бил соработник на УДБА. Одиме во Минхен, ја очекувам тука да не дочека некоја сала полна со македонски патриоти. Нас не дочекуваат Драган Богдановски и не Мане Јаковлевски, брат му Којко Јаковлевски. Викаме, Драган, абе, луѓе ова. Не, не, ние, вика, ќе направиме ова, она, јас имам многу луѓе, тие ќе се приклучат подоцна. Добро, окей. Ајде се враќаме назад, да бидеш претседател на ВМРО. Не, вика, јас многу размислував, вика, ја не можам да се вратам назад. Јас и Борче у шок. Како бе, викам, како се е подготвено, вака, така. Не, убедување. Ајде да се вратиш, не, не се враќам јас. Вика, не можам. Вика, јас ако идам таму, ќе ме затворат, повторно не можам да поминам низ овие работи. Океј, разбирлива причина, нели, човекот бил у затвор претходно. И сега што ќе правиме? Па ништо, вика, ти биди претседател. Пазете, ние кога одевме натаму, идејата беше, нели, Драган да биде претседател, јас потпретседател, Борче, Борис Мековски генерален секретар. Ама не сум се замислувал како претседател да бидам. Е, не се враќам. Не може со сила да го човекот донесеш. Мане, Гојко Јаковлевски ни даде, мислам, 2500 марки или 3000, ама мислам дека 2500. Знам дека 1500 ни плативме салата, нели, и 1000 евра ни остана за трошок. Нели, наваму натаму што, нели, и таму патувавме, што се враќавме. Одиме по Борче, што правиме? Е, кажи што да правиме? Викам, ќе ја правиме партијата. И така на 17 јуни се појавивме јас и Змејковски и ја направивме ВМРО-ДПМНЕ. Од самиот почеток се договоривме Борис Змејковски да ја има организацијата на ВМРО-ДПМНЕ, он да се занимава со... Јас никогаш не сум сакал да се занимавам со организација. И од тогаш па до ден денеска не сум сакал да се занимавам со организацијски работи. Мене ме интересирала идеологијата. Јас ќе ја терам идеологијата. И добро беше што Борис Змејковски ни во првиот говор, ни во еден говор, што понатаму сум го одржал, или текст што сум го напишал, сето тоа, ни еднаш не ми дал ни една забелешка, слушај, ова не е добро. Значи, од тој аспект сум среќен и задоволен што ми давал поддршка. Значи, сакам одговорно да кажам, од првиот говор, па сите говори што ги имате чуено на сите митинзи во Република Македонија, како премиер, како политичар, интервјуа, никој не ми помогнал, ниту сум побарал помош, за да ми некој помага во говорите што сум ги држал. Со исклучок на тие кога бев премиер, кога отварав некои фабрики или некои, нели, официјални таму манифестации кои требаше, нели, да држам говори. Значи, она што се нарекува политички говор, од самиот почеток, оти имаше и таква теза едно време, некој му ги пиша на Ѓоргиевски говорите, а нема ни еден новинар да најдете на кој сум му побарал однапред прашањата да ми ги прати. Некои ги праќале, без да им побарам. Меѓутоа, јас да побарам со некој кој што слушам политичари, однапред ги подготвуваат интервјуата, таква работа не можете да најдете. Значи, и сега, нели, на основачкото собрание правиме извршен комитет, неколку луѓе, нели, неколку луѓе веќе ги подготвивме, некои други, ајде, давајте предлог по принципот на МАК. И како ги правевме комитетите? Дали има некој кој сака во Битола да прави комитет? Се јавува, јас сакам. Дали сака некој во Охрид да прави? Се јавува Коле Бикчето, јас сакам. После, нели, пукаше таму по Охридското езеро, па не ренда по телевизија, еве, ова е примерот за вамаровци, нели? Кој сака од Штип? Јас сакам од Штип. Така ги правевме комитетите. Е сега, дали во сите тие луѓе имало УДБА? Да, имало УДБА. Од првиот ден кога сме почнале да ги луѓето, немаше луѓе. Знаете, денеска се тепаат да бидат членови на извршниот комитет. Ние не можевме да најдеме, не можеме да најдеме луѓе за извршниот комитет. Во првиот извршен комитет, дента после основачкото и собрание, двајца или тројца членови на извршниот комитет си дадоа оставка. Третиот, после еден месец, Тодор Нанев, или четвртиот, Тодор Нанев, на основачкото собрание во Штип, двајцата стоиме на говорницата, ми го зима микрофонот, вика: И јас сум за ВМРО, вика, ама не вакво ВМРО, вика, југословенско ВМРО. И денеска него го чита, да, таму го пишува во основачите на ВМРО. Ама, чекајте сега. Тој основач очигледно нешто друго бил во таа приказна. Има некои, да, еве сега гледам еден, исто така од основачите на ВМРО, Перо Мицевски, е многу активен. Значи, јас не можам да му ја земам неговата улога таму што, значи, прво му благодарам затоа што тој ја поседува единствената снимка од основачкото собрание на ВМРО и ја пушти во етерот, ја има негде таа снимка. Меѓутоа, после три месеци он си заминува за Австралија. И сега, он одредува од Австралија кои биле основачи на ВМРО, кои не биле основачи на ВМРО, што е малку смешно, нели? Васко Наумов, да, го ценам, бил секогаш конструктивен. Меѓутоа, откако го избравме во извршен комитет, прво тој еднаш на три-четири месеци доаѓаше, а после замина три-четири години во Америка. Значи, вака, почитувани пријатели, основањето на ВМРО не е самиот првиот почеток. И во самиот прв почеток бевме јас и Борче Змејковски. Меѓутоа, од тие 17 политички партии што беа 90-та година, денеска со истото име во Македонија има само една партија. ВМРО-ДПМНЕ. Зошто? Затоа што основањето и на ВМРО-ДПМНЕ не е само тој прв ден. Затоа што основањето на ВМРО-ДПМНЕ е од кога се формира ВМРО-ДПМНЕ. Ги поминавме цела Македонија за да направиме основачки собранија. Па после почнаа веднаш првите избори, па ја поминавме цела Македонија да одиме на избори. Па потоа, 94-та година, кога ги бојкотиравме изборите, во ВМРО-ДПМНЕ две години не стапнуваше никој. 10 души се собиравме во ВМРО-ДПМНЕ. Па требаше и тој период да се помине, па да се дочека 98-ма година да се победи. Од 2000-та година наваму, од победата од 98-ма година, дали сте чуле некој од извршен комитет на ВМРО-ДПМНЕ да си даде оставка? Не. До 98-ма година во просек двајца до тројца годишно членови на извршни комитети си даваа оставки од ВМРО-ДПМНЕ. Знаете зошто? Затоа што притисокот на медиумите, на полицијата, на УДБА, на се околу нас беше огромна и луѓето не можеа да издржуваат. Некои се повлекуваат тивко, некои пишуваа писма, некои пишува, правеа пресконференции. И сите со истата приказна. Сите што напуштаа, ова е бугарофилска партија. Седеа тука до нас, не слушаа, зборуваа татко му, дедо му, не знам што знаат од општата историја со Бугарија, а подоцна правеа пресконференции за да не нападнат дека ние сме бугарофилите, они се, нели, чесните Македонци. Двајца до тројца членови на извршен комитет 8 години, секоја година ја напуштаа ВМРО-ДПМНЕ. Значи, тоа требаше да се издржи, да се помине и на крајот, нели, да се победи. Сега, Драган Богдановски. Драган Богдановски, после основањето на ВМРО, ја не знам дали се појави на некои од основачките собранија или се појави во текот на изборната кампања. А се појави на четири или пет митинзи, зборуваше по 5-6 минути, имаше сериозен проблем со говорот. Јас мислам дека можеби тоа и од малтретирањето во УДБА. После секој говор емоцијата му стануваше јака и плачеше. И да ги разочарам овие денешните југословени и србомани во ВМРО-ДПМНЕ, сите говори на Драган Богдановски беа и како моите. Против Југославија, против УДБА и против србославија. Значи, немој да мислите дека Драган Богдановски беше југословен, како што вие денеска сте. И тој беше истата матрица, сите бевме во тоа време. Кај настана проблемот? Тој повторно си замина во странство и тој беше претседател на задграничниот комитет. Го ставивме претседател на задграничниот комитет. Како претседател на задграничниот комитет, тој требаше да организира во Америка средба и со македонската официјална емиграција, меѓутоа и со МПО. Одиме таму, се сретнавме со македонската, нели, легална емиграција и треба да одиме кај МПО. Он со Стојче Наумов. Стојче Наумов во тоа време е во Канада, тој замина, тој не учествуваше во основањето, он пред тоа ја напушти Македонија, си замина за Канада, за моја жал. Таму се нашле со Стојче Наумов, јас не сум ги ни, мислам, тие претходно, нели, се знае, Стојче ми однесе кај него. Тие се две-три недели во Америка, ја подготвуваат мојата посета. Одат и кај македонците, одат и кај МПО. И тие се македонци, нели, само малку се разликуваат во нивната суштина. Значи, две до три недели ја подготвуваат мојата посета. Јас ги држам моите говори кај македонската легална диаспора и треба од тука да одиме ние на конгрес на МПО. Така беше и темпирана посетата. Тоа се совпаѓаше со конгрес на МПО. Одеднаш Драган Богдановски вика: „Нема, јас нема да одиме таму.“ „Драган, што зборуваш?“ Стојче вика: „Што зборуваш? Па ние зошто бевме таму?“ Инаку Драган Богдановски, МПО му го има објавено писмото, таму негде 70-те години им праќа писмо кај што им се нуди да биде главен редактор на МПО Македонска трибуна. Тоа му го објавија писмо после. И вика: „Јас не одам таму.“ Викам: „Драган, извини, нашата цел беше до таму.“ „Не, не, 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 јас не одам, ако сакаш ти оди.“ И јас и Стојче Наумов отидовме, ги одржав таму говорите, ги анимирам, правиме лоби за самостојноста и независноста на Македонија. Подоцна со тоа МПО, заедно со Борис, улогата за контакт со МПО ја презема Борис Трајковски, затоа што и неговиот дедо бил член на МПО, дедо му на Борис Трајковски е умрен, мислам, закопан во Канада, бев на неговиот гроб и ги споделувал идеите на МПО. И така Борис Трајковски ја зема улогата за контакт со МПО. И МПО најголем дел од средбите со американската дипломатија ни ги организираше тие. Ни ги организираа тие. Во таа насока, се враќаме од таму и тој пишува писмо: „Љупчо Георгиевски, бугрофил, отиде на средба со МПО, со она, со она.“ Е, после три години, четири, комунистите ми ја вадеа таа посета, нели, на МПО. И ние седнавме тука, Борче застана зад мене, сите други застанавме, сите застанаа од извршниот комитет. Гледате, извршниот комитет и централниот комитет, првиот извршен комитет и централниот, првиот централен комитет, тоа повеќе пати сум го кажал. Извршниот комитет 70% беа со познавање на општата историја за Бугарија, 50% од првиот централен комитет беа со познавање за општата историја. Сите бугарофили влегоа во ВМРО-ДПМНЕ и ја поддржуваа идејата за самостојна и независна Македонија. При што сакам да направам една многу јасна дефиниција која повеќе пати сум ја кажал. Тоа и за бугарската политика, и за македонската политика. Само еден мал процент од тие што јас ги нарекувам македонски бугарофили се чувствуваат стопроцентно да кажат: „Ние се чувствуваме како Бугари.“ 90% од тие јас што ги знам и за кои ви зборувам, зборуваа вака: „Ние сме прво Македонци, ние сме за самостојна независна Македонија, и ја знаеме општата историја со Бугарија и сакаме да бидеме пријателски држави со нив.“ Тоа беше филозофијата и на ванчовистите, и на вамаровците, и на сите тие кои беа во целата таа структура. И бугарската политика и разни колумнисти прават една огромна грешка кога прават некој спој кој едноставно не бил реален во Македонија. Само ќе ви спомнам. Првата унија на ветерани на ВМРО Основен критериум беше да си бил у затвор во времето на УДБА, на комунистичка Југославија. Имаше и информираши, меѓутоа и информирашите беа бугарофили. Да не зборувам дека сите кои беа членови на Унија на ветерани во тоа време беа јасни по прашањето за пријателството меѓу Македонија и Бугарија. И денеска, кога гледам какво ВМРО-ДПМНЕ имаме денеска ние во Република Македонија и дека главен проблем е да влезат Бугарите во Уставот на Република Македонија и дека Бугарите никогаш ништо, македонските Бугари никогаш ништо не направиле за самостојна Македонија, само сакам уште еднаш да потенцирам. Македонските Бугари се во основа на идејата и македонските бугарофили на идејата 90-та година Македонија да стане самостојна и независна Македонија. Само еден пример ќе ви кажам. Во еден момент, јас сум претседател на ВМРО-ДПМНЕ, Доста е потпретседател на ВМРО-ДПМНЕ, Димитар Црноманов е потпретседател на ВМРО-ДПМНЕ. Во најтешкото време. Сите со бугарофилска етикета. А да не зборувам за другите, нели? И сега, ние го ставаме Драган Богдановски, се караме, меѓутоа го ставаме да биде понатаму претседател на задграничниот комитет, се викаме, ајде ќе ја смириме работата. Знаете кој дојде со иницијатива дека треба да го смениме Драган Богдановски и дека неговото време е завршено? Мане Јаковлевски. Инаку тој нема никаква врска со основањето. Ниту бил во Германија, на основачкото собрание таму бил во публиката, после дојде на денот на изборите. Ако тој е основач на ВМРО-ДПМНЕ, не знам што да кажам друго. Значи, Мане Јаковлевски е интересна личност, нели, Филип Петревски во тие документите за УДБА го извади како, нели, под шифра Јак, ако не се лажам. Мане Јаковлевски беше прв кој дојде да го смениме Драган Богдановски и практично де факто тој ја зема улогата негова и го смени него од претседател на задграничен комитет и тој стана претседател на задграничен комитет. Директна промена. Сега се слика пред скулптурата на Драган Богдановски. Мане Јаковлевски беше прв, не беше прв, имаше атмосфера, нели, во јавноста, дека Борис Змековски треба да се смени, нели, него го биеше глас дека не е доволно интелектуалец и не знам нешто такви работи. А прв кој запна дека Борис Змековски треба да се смени. Со Доста Димовска пријател, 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 прв од кој сум дошол да ми каже дека Доста Димовска веќе е товар за партијата, треба да се смени. Јас, лојален до крај на мене, јас кога паѓам, според зборовите на Томо Аврамовски, бара од него да најде убиец од Србија за да ме ликвидира и покрај тоа што јас веќе не сум претседател на ВМРО-ДПМНЕ. Најдобри зборови за овој, за Никола Груевски. Никола Груевски паѓа, прв Мицковски е најдобар претседател и очекувам Мицковски кога ќе падне, здравје Боже да бидеме живи, очекувам дека ќе биде првиот кој ќе се изјаснат заедно со Ламбе Арнаудов за новиот претседател, дека е најпаметен и најмудар од сите што досега ги имале ВМРО-ДПМНЕ. Значи, тоа е Мане Јаковлевски. А инаку не можам кога зборам за Мане Јаковлевски, бидејќи беше профилиран како бизнисмен, ја злоупотребуваше својата функција, ја злоупотребуваше да го добие Олимписко село. Ја што таму преку Агенцијата за приватизација по некоја многу минимална цена, сега не се сеќавам дали 300, 400 илјади марки, му беше дадена, туку бараше и кредит да му обезбедиме, па Ламбе Арнаудов преку Македонска банка и кредит му обезбеди за да го купи Македонско село, а после, како што чув, го продал за 10, 11 милиони марки пред 20 години, не вчера. За кои други основачи на ВМРО-ДПМНЕ да ви кажам? Јас ќе ви кажам, значи вака сега. Секој кој дал некаков прилог, секој кој ја наместил масата, секој кој собирал потписи, секој кој печател мајци, секој кој бил прв претседател на некој општински комитет, нели, ако не бил член на УДБА. Секој што бил во салата 25 мај, има свое место во историјата на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа, немојте, немојте да го земате моето место. Само тоа сакам, затоа што моето место никој не може да го земе. Конечно ќе ве прашам, кога одевте по митинзи, илјадници луѓе, кога ги правевме најдобрите и најквалитетните митинзи што не се повтарале во Македонија, кого го слушавте таму? Кого го слушавте? Поставете си го прашањето, кого го слушавте? Идејата за самостојна и независна Македонија, од кој прв ја чувте? Од кој прв ја чувте? Одговорете си на прашањето. Од кој имате прв пат чуено идејата за самостојна и независна Македонија? И сѐ ќе ви биде јасно кој ја формирал ВМРО-ДПМНЕ. Мене ми е многу жал што мене ме конфронтираат со Драган Богдановски. Драган Богдановски си има своја улога како дисидент од едно постаро комунистичко време. Меѓутоа, Драган Богдановски, после излегувањето од, нели, затворите на УДБА, очигледно е соработник на УДБА. Има во архивот 1000 страни текст напишан од него лично, што работел, со кој се среќавал, како се среќавал, што зборувал, како се среќавал и сето тоа. Значи, ако ја градите тезата дека Драган Богдановски ви ја формирал ВМРО-ДПМНЕ, да, тогаш може да се брани тезата дека ВМРО-ДПМНЕ е формирана од УДБА. И тоа ВМРО-ДПМНЕ не е формирана од УДБА. ВМРО-ДПМНЕ е формирана од Љупчо Ѓоргиевски и Борис Змековски. Е, сега, за Борис Змековски, не можам да не кажам за него. Значи, Борис Змековски има исклучителна улога во првата година, во поглед на организацијата. Јас, како што реков, не се занимавам со тоа. Нели, трчање по комитетите, формирање по комитетите и сето тоа. За жал, после првата година, после една година, буквално така негде, ајде да речам месец, два порано, подоцна, Борис Змековски почнува едноставно да не доаѓа во партијата. Си се посветува на бизнис, некој камион купуваше, некој автобус купуваше, некои градежни машини купуваше. Инаку сакам да кажам дека до 98. година во таа поделба меѓу идеологијата и организацијата, комплетната финансиска контрола и сите средства стигаа кај Борис Змековски до 98. година. Значи, тој пушташе колку сакаше и, нели, во најтешки моменти даваше некакви пари. Јас дури немам увид, не сум немал увид точно какви сѐ финансии се стигани и од каде се стигани во целиот тој период. Во таа насока, тука да некаде сега, не знам која е, 94-та, 95-та година, се доаѓа до една идеја да се направи КСИО, главни се тука Иван Соколов и Аце Диневски, Зоран Снајперот и уште некои други, се извинувам, Зоран му го заборавив презимето, и уште неколку луѓе, меѓутоа овие тројцата беа главни. Зошто се формира КСИО? После тоа дојде на лош глас, како, нели, партија во партија. Меѓутоа, зошто беше поентата да се формира КСИО? Затоа што Борис Змековски едноставно не доаѓаше во партијата. Почна да не ја врши својата улога. Го немаше нигде. Од друга страна, слушаме, си го развива бизнисот и сето тоа. И така тие седнале и ми предложија улогата на генералниот секретар да ја презема КСИО. Значи, тоа што треба да го прави Борис Змековски, да го прави КСИО. Значи, Аце Диневски, Иван Соколов и Зоки. И јас се согласив. Се согласив затоа што гледам дека не функционираше веќе организацијата на партијата. И тие стварно почнаа да работат, меѓутоа, за жал, и тие сѐ повеќе и повеќе зборуваа против Борис Змековски дека не си ја врши работата, не за друго. Меѓутоа, кога дојде сударот 98. година, за жал, сепак меѓу ДОСТА и Змековски, значи, тие застанаа на страната на Змековски и така, нели, се разделевме и со нив. А зошто дојде судирот 98. година? Змејковски ќе останеше да биде генерален секретар и на самите избори 98. година. Меѓутоа, тој собрал потписи за промена на Доста Димовска. Значи, тој што не работеше, собираше потписи за промена на Доста Димовска. И едноставно тука јас немав друг избор, освен да застанам на страната на Димовска, тој мораше да падне. И жал ми е после кога бевме 2002, 2003 или 2001 година, односно тоа беше пред кризата, 2001 година, Борис Змејковски беше организатор заедно со Борис Стојменов, практично на државен удар во Македонија, кога купија четири или пет пратеника, и тоа беше обид за пад на владата на Македонија. Ако имаме предвид дека во таа групација беше и Слободан Богоевски и Павле Трајанов како членови на, нели, на ова, на УДБА, на полицијата македонска, ако имаме предвид дека сета операција беше финансирана од овој директорот на Комерцијална банка, Хари Костов, значи, јасно е дека ние имавме обид за државен удар таа 2000 година, за жал во кој учествуваше и господинот Змејковски. Еве, така тоа се тие генерални црти, кој ја формираше ВМРО-ДПМНЕ, како се создаваше ВМРО-ДПМНЕ, како се дојде до власт 98. година со ВМРО-ДПМНЕ и како ја воскреснавме идејата за самостојна и независна Македонија и кој учествуваа во тој процес. Почитувани пријатели, ви благодарам.